Поздрав фамилио, јас сум Никикс, добро вте во новото видео. Денеска, луѓе, правиме реакција на Кун и Таско што беа во една емисија, но тие направиат, значи, пошто нешто овие во ексклузив, кога секат емисијава, му дадоја како задача да, од некоја песна да направат на некој бит, значи инструментал, да го израпуве то. Така да, денеска ќе видам како мојата песна требало да звучи, дали брз реп или брз, брз рап, такава работа едноставно, или пак и некој да речам трап, некоја музика набавно. Вака, така, едно друго. И немој таме замарате овие, значи ќе ги онаком, ќе ги наместам сега да не свете двака. Значи нон-стоп ме замарате, па светит, мават в лице едно друго, па мават ќе да прајце. Тоа е Никикс Family, хештег Никикс Family, да са, ако саваш да си поздравен. Та не ни поздравив човек, така да, голем поздрав до тој што беше во наредни 15 секунди. Така да, ајде да видиме што направил Таско, како израпувал на мојот бит. Јас ова вчера од зајбанци, значи песниве почнаа ми се свиѓат ептен. Јас ги слушав песниве нивни, ама не толку, ама ако запна вчера слушај и ги преслушав у... Да не пцујам са, family friendly, не сум, ама не ми се пцујат. Окей, ри. Ајде, стартаме. Вечерва сум джи запалена. Барам некој да ме гаси. Кој знае тактика и добра практика. А ова е зајава! Ова е зајава! От пожар мене да ме спаси. Маќе ти ме гледаш шарено. Провоцираш, не се срамиш. Не ке бидам вечерва, твојата вечера. Ти биди моето цунами. Цунами! Ебаш ме заволе. Од оздола па надоле. Раке шлаке, до сабајле. Раке шлаке, до сабајле. А за друга, не ми е гајле. Е, баш ме завод. Браво. Добре. Окей, луѓе, слушнавме Таско. Би требало мајата песна да бидете. Јас сум Никикс, јас сум рапер, јас сум трапер, јас сум он, се ми е до сабајни, одам нагоре, не само надоле, пукам на сите страни и гледам многу шари. Ова беше за решавање, ова беше добро. Така, луѓе, значи моја песна требало звучи како на некој вид трап, иако беше инструментот како трап, ќе го имате долу во дескрипција, па сега да направите си некоја музика, па јас да изреагирам на вашите песнички, на шо ќе ги направите. Така да, мене ми се свија тоа Таско шо го направи, мадона, сејете, много тенчит, брат, много тенчит, виздуватер, прајте, битов почнат, ама добро, сепак, се гледат дека се разбират, пошто свегаш не се она, да речам, едниот почвит, па другиот додават од позади нон-стоп, свегаш она, се пратат во ритамов и то ми се свиѓа баш. Така да, сен, јас мојот бит, тој шо битов шо го правеше сега Таско, мислам шо правеше песна на тој бит, не е мој бит као моја креација од битот, мада јас имав песна, и ајде реков да видам како тој го има направено ова и ајде реков. Зошто ја не изреагирам, да видам, да објаснам едно друго. Шо имат за објаснење? Да, лайкните, станите Никикс Family, субскрајбните и то, ето. Наставно ми се свија тоа Таско, од оздола па надоле. И види, мравка овде ми газит. Мравка овде ми газит. Кај сам минав. Чекай ме. В чаша, филджан. Види. Јас сум бил спобудален, ме брат. Така, луѓе, лайкнете, шарнашка, субскрајбните, а не сегнава сум во следното видео. И рапа па па и рра.